Да ставиш инекција на некој, ќе знаеш да го направиш? Да, интравенските ми се фейворит и таму сум многу добра. Гаѓам вена, па и со изгледот тенка како конец, да. Каква атрактивна сестра би била, а? Признај, ама ги нема тие капчињата што ги носи. Имам такви. Опремата ми стои. Посветеноста кон семејството и децата е една работа. Меѓутоа, знаете како, кога еден дел од паметот си на едно место, а физички треба да си присутен на друго место, да речеме на настапи, сум ги оставала децата многу малечки, реално не е за фалење, меѓутоа имале и температура, па сум морала да одам на настап. И имало и настапи каде што и воопшто не сум исплатена за ангажманот. Порано бев многу поимпулсивна. Не можев да трпам. Ми се случи еднаш, ама не беше по моја вина, беше по вина на дечкото кој што поминуваше покрај мене, а тоа беше една бина со патека за одење, за движење нанапред во една дискотека. И се лево и десно од мене стои обезбедување, меѓутоа дечкото вака пушти рака на кај мене, ме удри од позади и јас само фаќање вака му ја извртив и тоа беше тоа. Мислам, нема време за поише да реагирам. Али обезбедувањето се збуни, си вика, што се случува? Не беше ништо страшно, меѓутоа не беше пријатен момент. Не беше пристојно, да.